Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ го проби дното кога е во прашање пласирање на лажни вести и дезинформации. Цел викенд партијата предводена од Христијан Мицкоски бесрамно и скандалозно лажеше дека на македонскиот пазар, на македонските трпези има отровен зеленчук. Со тоа, оваа партија свесно ширеше паника и предизвикуваше вознемиреност кај граѓаните. Таквите скандалозни тврдења се покажаа како целосно невистинити. Во Македонија, во продажба нема зеленчук или овошје од увоз што не се безбедни за конзумирање и тоа е потврдено согласно стандардните процедури на надлежните институции. Со тоа се демантира уште една лага од Белата палата, која единствено за цел имаше да создаде паника кај граѓаните и недоверба кон институциите. Сето ова не е ништо ново. Така, ВМРО-ДПМНЕ се однесуваше и за време на корона пандемијата, така се однесуваше и за време на најголемата светска и енергетска криза. За сите изнесени лаги, Христијан Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ ниту еднаш не собраа храброст да и се извинат на јавноста. Истото го гледаме и сега. Наместо извинување, ВМРО-ДПМНЕ продолжува да ги надоградува лагите што веќе се демантирани. Ова е класичен пример за неодговорност кон сопствените граѓани, кон сопствениот народ, доказ дека партијата предводена од Мицкоски не се грижи ниту за своите сограѓани, ниту за својата држава. Деструкции, блокади, свесно пласирани лажни вести, тоа е сѐ што знае и може ВМРО-ДПМНЕ. Благодарам.